Претседателот на Републиката Стево Пендаровски се сретна на кафе и вода со претставниците на невладиниот сектор за загадувањето на воздухот. Тие побараа вонредни мерки кои ќе се дискутираат од наредниот месец. Така е, студио, но институциите не чекаат нареден месец. Се наоѓаме на улица Пепи Автировски број 8, каде што во моментов се одвива акција на специјални сили против PM2,5 и PM10 честичките. Ќе поразговараме со координаторот на акцијата, господине, како оди? Добро оди, не? Во денешната координативна акција помеѓу членови на АРМ, МВР, АПЗШ, ако може така да се изразам, уапсени се осомничените со иницијали PM2,5 и PM10 честички. Против овие антидржавни елементи веќе подолго време се водат предистражни дејствија, не? Наиме, овие осомничени честици се по потекло од село Загадување Скопско, тоа е овој регион вамо, и они се осомничени за загрозување, за здружување и за загрозување на колективното здравство на секоја една индивидуа човечка. Јасно? Не ми е јасно, дали тоа значи дека вие апсите честички? Ма во пакетите е осомниченото злосторничко здружување и ние сега го носиме на уништување, не? Јасно? Не е јасно. Тоа значи дека вие пакувате воздух и после тоа ги палите кутиите? Ма не, ние освен тоа вршиме и рандом испитувања на живи луѓе, да не евентуално во своите бели дробови кријат од тие осомничени честички. Дозволете вашето, да го преслушам вашето ценето деколте, овај. Ова студио значи дека сите сме осомничени, јасно? Подлабоко. Ова студио значи дека сите сме осомничени, јасно? Јасно? Јасно. А ние продолжуваме со вчерашни.